Денеска околу пладне, Кочанчанец кој живее во населбата Усова Чешма, дошол во трговскиот дуќан на соседот во Тикишински Лозја, кој таму бил на работното место и со метална шипка го ударил неколку пати во пределот на главата. Сопственикот на фирмата која тргува со гуми го спасил случаен муштерија кој му ја одзел шипката на напаѓачот. Повредениот, целиот во крв, бил однесен во болница, а полицијата извршила увид на местото на пресметката и го приведе напаѓачот. Дознавме дека до физичка пресметка дошло поради нерасчистени имотни правни односи меѓу двајцата соседи. Тие спорот го решавале и по судски пат, при што судската постапка ја добил бизнисменот. Гневен поради таквиот исход, соседот што го загубил предметот му дошол во дуќанот. Во рацете држел предмет завиткан во весник. Приоѓајќи му на соседот, му рекол дека дошол да му плати за тоа што загубил на суд. Од весникот извадил некаква метална шипка и се нафрлил врз соседот, удирајќи го во пределот на главата. Иако зашеметен, нападнатиот се обидел да побегне, но немало да успее доколку во дуќанот не се нашол случаен муштерија кој му ја одзел шипката на напаѓачот. Истрагата е во